На 90 секунди пред крајот на финалето, Баскет Дино имаше предност од два коша и напад, но тука се случи пресвртницата и за таа минута и пол домакините ја создадоа најголемата разлика од 8 поени. На крајот 12 годишните кошаркари на МЗ-та Скопје му се радува на шампионскиот пехар, а изворедниот состав на Дино Баскет мораше да се задоволи со вице шампионската позиција. Конечниот резултат на овој надпревар е 34-42. А се започна како што само можат да посакаат храбрите момчиња на тренот Лазаров. Во првата четвртина направија предност од 7 спрем 1 што ги збуни домакините, кои претходно на наддавање како побогат клуб ја откупи организацијата на Final Four турнирот. Во втората и третата четвртина се играше главно изедначено со минимална предност за кочанчани. Сепак на крајот пресуди домашната публика која ги бодрше 12-годишните момчиња на МЗ-та и индивидуалните квалитети на Рубин Стефановски кој постигна 26 коша и Тео Војновик со 16 коша и на кусинови на познатите кошаркарски звезди Врбица Стефанов и Војновик. Тоа што Дино Баскет како екипа е подобра од МЗ-та не беше доволно да се стигне до титулата шампион на Македонија, бидејќи скопските дечиња играа на свој терен пред своја публика и со доза од помош од судиите. Впечаток е доколку надпреварите во Final Four се одиграа во Кочани или друг град во државата, дека трофиот ќе завршеше во витрините на Дино Баскет.